Почитувани, благодарение на екс-градоначалникот Маријан Истевски и ВМРО-ДПМНЕ, спортската сала Партизан во Прилеп, каде некогаш се одржуваат државни и меѓународни натпревари во најразлични спортови, буквално е распадната. Граѓаните и спортистите со години апелираа и прашуваа зошто овој некогашен репрезентативен спортски објект е запуштен и руиниран и зошто поранешната локална власт на чело со Ристевски и ВМРО-ДПМНЕ не преземаше ништо. Еве зошто. Како градоначалник на општина Прилеп, Маријан Ристевски уште во 2007 година склучил договор со кој што без надоместок ги издал под закуп објектите на друштвото Партизан. Правното лице што се појавува како закупец имало обврска согласно договорот да реализира инвестициски зафат во објектот во вредност од 150.000 евра, што никогаш не се реализирало. Маријан Ристевски му дозволил на закупецот незаконито да располага со објектот, со тоа што знаел или бил должен да знае дека закупецот не ги исполнувал обврските согласно договорот. За сето ова, новата гарнитура на општина Прилеп вчера информираше јавноста, поднесе кривична пријава до Основното јавно обвинителство против Маријан Ристевски за несовесно работење во службата и го раскина договорот за спортската сала. Со ваквите повреди на законските прописи, како што информираше општината, Маријан Ристевски нанесе штета на општина Прилеп во вид на изгубена добивка од закуп на објектите на друштвото Партизан во висина од 202 986 евра. Токму со овие недомаќински политики на Ристевски и ВМРО-ДПМНЕ, спортот во Прилеп го достигна дното. Новата локална и централна власт, предводени од СДСМ, со домаќински и одговорен пристап, работи на враќање на спортскиот сјај на спортската сала Партизан. Спортот во Прилеп го враќаме на заслужениот пиедестал. Зборот е збор.